Делчевската јавна локална библиотека Илинден со промоција на роднокрајните автори ќе учествува на саемот на книга во Скопје на 6 април во рамки на настанот Отворена библиотека. Целиот настан е во организација на градската библиотека Браќа Миладиновци од Скопје во рамки на кампањата за подигање на свеста за улогата на библиотеките во заедницата, која е дел од проектот Библиотека за библиотеките, финансиран од град Скопје. На штандот на саемот во на 6 април во Скопје ќе се представиме со роднокрајните автори, бидејќи ние како библиотека сме многу горди на нашите роднокрајни автори и имаме подготвено видеозапис, кој видеозапис ќе оди во склопот на сите библиотеки, презентација на сите библиотеки, организиран преку проектот на самата градска библиотека Браќа Миладиновци. Меѓу роднокрајните автори со кои сакаме да се представиме на штандот, се Димитар Стојчевски, Кети Ангеловска, Билјана Димитровска, Христина Деолска, Перса Стојанова, Киро Филиповски, Стеван Спасовски, а меѓу другото, со видеозаписи, со презентации на нивните дела, ќе бидат Миле Георгиевски со Будење на петелот, Славчо Десподов со Делчева монографија, Димитар Узунски, Копачката чекор по чекор до УНЕСКО и Легендата на Копачката, кои автори планираме заедно да бидат присутни со нас на штандот и тие самите да можат повеќе да си кажат за своите дела. На отворениот штанд на јавната локална библиотека Илинден, како роднокраен автор, Миле Георгиевски ќе ја промовира и својата книга Будење на петелот. Покрај повеќето дела кои што авторот Миле Георгиевски ќе ги промовира на штандот на јавна локална библиотека, ќе направиме на полчасовна презентација, промоција на првата илустрирана книга, илустрирани родски афоризми, Будење на петелот. Кампањата ќе прерасне во глобален настан на 6 април на саемот на книгата, кога ќе се одржи меѓународна средба на библиотеки, издавачи, автори, преведувачи на тема Јавните библиотеки, Космички центар на заедницата. На средбата ќе се презентираат новите библиотечни трендови, размена на искуства на библиотечното работење и споделување на знаење помеѓу библиотекарите од нашата држава и гости од библиотеките од Бугарија, Србија и Словенија.